Спалување на книги е акт својствен за периодот на инквизицијата и не може да биде облик на обштествено поведение во земја која себе си се нарекува лулка на демократијата, а во моментов председава СОПСЕ. Вака Сдруженијето на македонци од Егејска Македонија го квалификува вандалскиот чин на ултранационалистите од Хриси и Авги, кои завчера насилно ја прекинаа промоцијата на грчко-македонскиот речник. Ово е акт против културата, националната и јазичната различност е во спротивност со меѓународните и демократските норми и дека непосредно се коси со одредбите на Рамковната конвенција за заштита на националните малцинства, донесени од државите членки во Советот на Европа. Речникот во едиција на Васко Караджа со над 15.000 зборови е уште еден аргумент за разликите помеѓу јазикот на грците наспроти говорот на македонското малцинство во Северна Грција. Неговиот промотор, професорот Фридман, не е изненаден од овој настан, бидејќи во минатото перманентно бил изложен на нападиот на мошните академски и интелектуални кругови. Такви се. Ако Грција е лодката на демокрација, после 2500 години се уште збеснува како дете од 2 години. Координативниот комитет не очекува официјалните власти на Грција да го осудат инцидентот, но би било охрабрувачки доколку другите членки на Европската Унија заземат принципи еден став, бидејќи според нив не станува збор за изолиран инцидент. Под слоганот со култура против некултура, македонците од Егејскиот дел ќе продолжат својата борба за нивните човекови и политички права во родната земја.